Локални избори 2021 година. Добар ден, почитувани. Во рамките на програмата Радио што се гледа, ја реализираме втората поред дебата на кандидатите за градоначалници за престојните локални избори, кои ќе се одржат на 17. октомври годинава. Денеска во нашето студио се дел од кандидатите за градоначалници за Општина Прилеп. Од вкупно 5 кандидати, на нашата покана се озваа двајца, и тоа Горан Сугарески, кандидат од СДСМ и коалицијата Најдоброто за мојата Општина, и Зоран Митрески од партијата Интегра. Јас им благодарам на двајцата што се тука со нас пред се заради тоа што го испочитуваа демократското право, но и обврска да се представат пред гласачите од една страна, а од друга страна што овозможија на еден локален медиум да проговориме за теми кои што се суштествени за граѓаните од Прилепската локална заедница. На самиот почеток, со оглед на тоа што треба да има правила на каков начин би се одвивала дебатата, а со цел рамноправно и рамномерно да бидат застапени гледиштата и нивните ставови, ќе напоменам дека за секое прашање, секој од соговорниците има 3 минути на располагање, додека во однос на репликите предвидена е по 1 минута. Уште еднаш ви посакувам, добре дојдовте во нашето студио. Благодарам за вашето. Значи, нашите прашања се прилагодени со оглед на тоа што вие имате искуство едниот од областа на политиката долгогодишно, а другиот од областа на бизнис секторот, реалниот бизнис сектор. Имаме подготвено и прашања кои што се однесуваат за двајцата, кои што ќе имаат своји одговори за ставови по однос на прашањата. Би предложила да започнеме со прашањето кое што се однесува на господинот Сугарески. Имате долгогодишно искуство во политиката. Пошто Прилеп би бил препознатлив во раководењето доколку дојдете како прв човек на општината, ова ако го земеме во предвид вашето искуство во политичката сфера? Или можат ли градоначалниците да излезат од политичките спреги на централно ниво, бидејќи доаѓате од партија која владее со државата, кога станува збор за одлуки кои се суштествени за вашите сограѓани? На каков начин ќе ги донесувате вашите одлуки кога треба да се одлучува нешто, а се работи за Прилеп? Благодарам уште за поканата. Овде јас по ваше прашање три подпрашања или три прашања препознавам. Прво, околу делот на искуството кое што го имам во политиката, се однесува во најголем дел на централната власт. Во известен период, значи бев пратеник, опозицијски пратеник во период 2008-2017 година, потоа бев министр за транспорт и на крајот пред да се кандидирам за градоначалник на Општина Прилеп, бев директор на Царинската управа, и токму една од причините која што ми беше дополнителен мотив да се кандидирам на престојниве локални избори беше да целото моје искуство кое што го имам го внесам во мојот роден град, во градот што премногу го сакам, а тоа е Прилеп. Значи сите знаења, искуства кои што ги носам од централната власт, начин на тоа како централната власт треба дополнително да помогни, се разбира, на општината покрај основниот и буџет кој што го има локалната самоуправа во делот посебно на плановите и проектите кои што треба да се прават, мислам дека сум спремен, можеби најспремен сега и со зрелоста на годините кои што ги имам, да голем дел на тие работи се насочат тука. Зошто тоа го мислам? Затоа што во изминатиот период кога бев на централно ниво, увидов кои работи се потребни прво во делот на иницирањето на одредени законски измени кои што одат преку владата и преку пратениците во собранието, второ во делот на имплементација на дел тие решенија од типот на министерувањето во Министерството за транспорт и врски, работењето на проекти, тука ни се мисијава, предпоставам ќе има прашања во делот на имплементација на тие проекти, и делот кој што го влечам од делот на менеджирањето со Царинската управа, тоа е во делот на приходите кој што заедно со управата за јавни приходи се едни од двете клучни институции кои што ги прибираат приходите во државата. Тука да не биде за пофалба, меѓутоа во тие 6 месеци зголемивме процент на приходи од 10% повеќе од 2019 година кога немаше ковид криза. Во делот на другите подпрашања кои што се во контекст на ова прашање, би сакал да посебно во делот на одлуките да потенцирам две работи. Да, референдумот е едно од највисоките и можеби највисок чин на демократија, каде што треба да се врши консултација со граѓаните, и апсолутно тоа треба да станува збор, се разбира, за крупно прашање, бидејќи не може буквално пари за секое прашање да се свикува референдум, бидејќи не само што изискува сериозен трошок, туку и сметаме дека самиот начин на избор
на градоначалник или на било кој тип на функција дава за право во носењето на одлуки и затоа тука може да се користат други алатки од типот на граѓански парламент, каде што голем дел на учествуваат таму председателите на урбани заедници кои што се на директен начин избрани од населението за да ги представуваат таму и на тој начин мислам дека во голема мера може да се спроведуваат барањата на граѓаните од секоја конкретно прилеп населба која што има, се со цел се разбира да тие бидат и потреби кои што ги имаат се разбира граѓаните и на тој начин сериозно да тие работи бидат имплементирани. Сега не знам дали тука и во делот на буџетот треба да влезам или конкретни прашања. Конкретно прашање е дали можете да се спротиставите на централната власт со оглед на тоа што е и актуелна власт во државата, доколку станува збор за одредени средства кои што треба да се повлечат за Прилеп, а вие сте од иста политичка партија. Без разлика што сме од иста партија, интересите за Прилеп, ја затоа и неслучајно на почетокот кажав, зошто ми е важен родниот град. И зошто сметам дека тоа треба да направам? Јас со примери, може би, владата не се пренесува на медиумите како што тоа се прави со парламентот. Јас во наврати одредени сум реагирал кога сум сметал дека треба да бидат одредени работи направени за Прилеп. Тоа многу јасно и гласно се и сега сакам од оваа позиција да го кажам на кандидат. Интересот е да се што можеме насочиме према овој регион, посебно према Прилепскиот регион, и затоа една од причините за која што сум одлучил да дадам кандидатура е токму таа, и сметам дека согласно оние проекти кои што јас ги знам и се работат во државата во моментот во интерес на градот, мислам дека само треба да зголемиме ефикасност и ефективност и се разбира барање од страна на централата тоа побрзо да се изведува. Јас можам тоа и низ примери да го кажам, претпоставувам дека и прашања ќе има во министр прашањата ќе ги одговорам, посебно во делот на инфраструктурата тука која што ја сметам за една од клучните работи кои што се поврзани со делот на развојот на градот. Сам тука го опфаќам и делот на Пелагонискиот регион. Ви благодарам. Прашање е наменето за господинот Митревски. Доаѓате од реалниот бизнис сектор. Со исто така големо искуство таа сфера, не само во Македонија, туку и во странство. Колку може еден бизнисмен да биде од корист за граѓаните? Нема ли да преовладува во тој случај борбата за профит пред интересот на граѓаните во локалната заедница, односно вашите сограѓани? Пред се, јас да ви се заблагодарам за вашата покана со таа можност да искажам својата програма со која што настапувам на овие локални избори. Јас сум бил доста години, околу 15 години надвор од земјата, меѓутоа со текот на времето, како човек старее, чувствува да се врати во своето огниште. Јас сум прилепчен, потекнам од овој град, кој што исто така како господин Силгарски од неотоносецето го сакам. Со новие години имам стекнато многу професионално знаење. Доаѓам тука, отворам своја фирма, али чувствувам дека со политичките одлуки кои што владеат предходните политички партии 22 години владе со нашите животи, ВМРО 8 години владе, повторно да се изразам во прав смисел на зборот СДС, и меѓутоа не чувствувам дека има некој посебен прогрес во делот од стопанството. Како стопанственик воопшто не ме интересира политик од аспект како политичар да бидам. Ја никогаш во животот не сум се занимавал со политик. Значи, мојата професионалност е во мојата професија е во енергетика, каде што чувствувам дека тука најмногу би сум дал. Ја не чувствувам дека било која партија би можела да влијае на моите одлуки, затоа што реков ниту една партија не ми била како синоним на моите визии дека треба да ги следам нејзините правци и политики, али онај проблем или онаа причина за која што сум заминал, значи од Прилеп во своето време, ја не гледам дека и после дури после 30 години не се некои нешта надминати. Значи имаме транзиција во секој случај, не е тоа како што било некогаш, али не чувствувам дека нештата се генерално променет. Значи едни доаѓаат нели од времето на транзиција, доаѓа ВМРО кое што ни дава рака, се обидува да не спасува, после доаѓа СДС рака да ни дава да не спасува, меѓутоа ние се уште се наоѓаме како некое блато во некоја жива песок каде што се уште пропаѓаме. Без обзир што секоја вечер ги гледаме на телевизија фантастичните резултати дека сме можеби најдобри на интергалактичко ниво, али за жал се уште Македонија е
во некое ниво кое што е далеку, далеку пониско од колку нашите соседи. Значи, за време на транзицијата, скоро сите ние бевме еднакви. Али после 30 години, скоро сите не на, не скоро сите, сите не на мене. Во секој аспект, дали тоа транспорт, дали тоа овај, дали тоа овај бизнис, дали енергетика, дали туризам, од секој аспект. Дали сметате дека дојде време не политичари, туку од сферата на бизнисот да раководат луѓе со општините? Дали тоа значи, вашата кандидатура значи токму тоа? Најмногу и за тоа се пријавам. Затоа што сите овие претходни години како по некој дефолт се јавуваат политичари. И така да испаѓа дека често пати луѓето размислуваат дека градоначелник е политичка функција, што јас би сум рекол дека не е тоа точно. Градоначелник е менеджерска функција, каде што треба општината да се третира исто како фирма, со сите оние атрибути како фирма. Значи имаме таму околу 160 вработени, мислам 100-160 вработени, каде што имаме некој буџет со кој што буџет треба да располагаме да ги исплатиме тие лични доходи, али не е тоа да бараме помош од страна, затоа што ја како деловен човек, јас сум сигурен дека буџетот за градот Прилеп, не знам во мој момент дали е доволен, меѓутоа може многу кратно да се зголеми, затоа што ако немаме буџет, доволен буџет, имаме неверојатно добри природни ресурси кои што може да се стават во бизнисот. Затоа како ја деловен човек, имам свој концепт, имам своја визија, сите оние возможности што ги имаме тука како природни ресурси да ги ставаме во функција, дури општинава да биде екстра профитабилна, да може да биде самодржлива, не само од енергетски аспект, него да создава екстра заработувачка со тоа што младите да ги испровоцираме да останат тука. Благодарам. Повелете. Значи имам во 2-3 сегменти реплика овде која што сакам да ја кажам. Прво мислам дека поисто без партиски да делува, ова е чисто бидејќи во делот на одговорот тоа ќе го препознаете. Прво мислам дека поистоветувањето на 22 години и 8 години е многу различно, концептуално гледано, без разлика дали партиски се гледа или било како. Ќе се согласам во една работа, тоа е дека градоначалникот треба да биде менаџер и тука апсолутно нема дали од ова, од она или од било која партија. Мислам дека на прашањето кое што го поставивте до Зоран, јас во тој дел не се согласувам, бидејќи сметам дека граѓанскиот концепт мора да биде на прво место. Сега и мислам дека е дојдено времето за тоа. Може би во еден од говорите кој што требаше на почеток да го дадам, околу консензуалното изјаснување на населението, тука подразбили на политичките партии. Така да сметам дека за покрупни прашања кои што се врзани со градот без разлика на средствата дали се од државно или од локално ниво, апсолутно мислам дека мора да има консензус меѓу поголемите политички партии, сите оние кои што се настапени во Советот. Второ, политиканството кое што се води таму, јас многу добро го знам тоа од што сум го гледал, може да биде таму, меѓутоа кога каде треба да се спроведи овде на локално ниво, мислам дека треба да биде навистина консензуално и затоа мислам дека прв потек на новиот градоначалник треба да биде како најпрв да ги повика пратениците кои што го застапуваат градот. Тоа има три пратеници во моментот без разлика од кои политички партии да им соопшти дека со се градоначалникот и тие тројца пратеници се избрани за народот и дека треба дополнително да лобираат без разлика на власт или опозиција за дополнителни средства кои што треба да дојдат баш како од општинскиот буџет и основниот буџет кој што ги има во општината, со тоа што навистина само на тој начин таква посериозна прогресија може да дојде. Не се согласувам во делот на она што го кажа Зоран, тоа е дека без никаква помош државна апсолутно тоа е невозможно да се реализираат голем број на крупни проекти. Дај Боже и да има такви средства општината како дополнителен приход дали преку концесии или не знам преку енергетика или било кој основ, секој проект каде што на општината се дава можност да аплицира, мислам дека треба максимално да биде искористен. Еклатантен е пример со Вештачкото езеро, не знам, средства каде што навистина одличен објект се направи таму. Зборуваме за фондови кои што се надостави за општината. Значи тие се два моменти, горде првиот момент е министерствата, значи аплицирање преку државата, преку државниот буџет да се изгради нешто и вториот се тие фондови кои што за нив треба проекти. Често пати го кажувам тоа, значи кога се аплицираат тие проекти, треба да се поиди со проект, со нешто. Ако поидиш со ништо, и во Скопје, и во амбасадите, и во фондовите, одговорот ќе биде ништо, затоа што навистина треба да се работи во тоа. А требаат луѓе за тоа. А тоа требаат луѓе и тоа не сте бавајде во реплика да не го користам. Да, но јас би запрашала дополнително, бидејќи вие бевте гостин во нашето студио.
Во таа прилика напоменавте дека имате проект кој што се однесува на формирање одреден фонд за поголема енергетска независност на општина Прилеп. Ова чисто како пример, пандан на она што го говори Сугаревски. Колку е тоа возможно? Апсолутно. Во контекст, пошто рековте дека не е возможно локалната самоуправа да биде независна од централната власт, сите ние, значи, локалните самоуправи живеат на некој начин од ДДВ, профит, собирање на даноци. Мислам дека не е само тоа доволно обштинава каде што може да собери пари за да живе. Како што во неколку наврати во нашите дискусии имам спомнато дека нашите околни планини располага со неверојатно огромно богатство. Не го спомнуваме буџетот, дали има пари или нема пари, али оние огромни богатства што ги имаме околу нас, тие да се стават во функција на производство на пари, јас се уште верувам дека како менеджер дека може да се направи таква организација во градот што тие планини, тие мермер, пошто ја располагаме со огромни количини на мермер, травертин, оникс, гранит, замислете мермерот нашиот прилепскиот е на прво место во светот. А имаме околу 30 фирми или фирмички кои што го експлоатираат и поголемиот од нив кои што се странски, значи само го ископуваат и во блокови ги носат таму некаде, од каде што се. За разлика која што мојата идеја, ако ја постанам градоначалник, тоа нема повеќе да се случува. Значи јас би се донесол многу повеќе фирми, меѓу кои брендирани фирми, кои што тоа му е нивна специјалност, од кои што не смеат да измешуваат чисто само блокови, него 20 до 50% тие да бидат произведени тука, дали во нивните рудници или во тука индустријската зона што е во близина на Прилеп. Ќе морам да реагирам уште еднаш. Дали станува збор за одредени законски промени? Не, не за законски промени, баш да, во еден дел се законски промени, ама за доброто на општините. Значи, зошто не се согласувам? Затоа што овие средства ние не можеме, ако се државата ги збира преку ДДВ, да кажеме дека тие се помош некаква за Прилеп. Ние сите плаќаме даноци. Што е враќање на дел од средствата? Прилепчани плаќаат даноци, тие треба дел од средства да се вратат. И токму во тој правец е законот кој што е во процедура за финансирање на општините, каде што, ако е сега 4,5% ДДВ-то кое што се враќа на општините, до 2024 година треба да биде 6%. Така е предлогот. Не може да биде и повеќе. Зошто го зборувам ова? Затоа што сите ние, граѓани, стопанственици, плаќаме данок. Ние нормално е да си го земеме тој, јас никако не го сметам дека тој данок е за во Скопје или за други градови во државата. Како што плаќаат сите, нормално е повратно. Луѓе, значи, да не се залажуваме дека, ај Боже, да ги има такви. Ама, например, одредена концесија, тие се средства кои што можеш нешто да изградиш во градов. Тие се редовни приходи кои што ги има општината. Дали постовна данок на недвижност, поврат на ДДВ преку овие законски решения или како што е сега актуелното 4,5%, дај Боже да биде, секој градоначалник нормално е да сака да биде погоден. И 10% да биде, дај Боже. Меѓутоа, тие се пари, тие не се туѓи пари. Тоа не е помош од некого. Тие се наши пари. И тие наши пари треба да се вратат овде и од тие пари практично да се гради се она што треба да се прави. Дали е градај, дали се субвенции, дали било по кој основ државата, односно општината треба да го даде. Јас прашање до 20-та тука, напоменав за фондот, значи имајте го предвид тоа, бидејќи е оригинален проект според мене, подоцна во разговорот. Јас би запрашала зошто не се користат алатките како што е самопридонес, што беше на времето употребувано за време на бивша Југославија, а ова го говорам од аспект на тоа зошто одредени општини не можат граѓаните, доколку станува збор за суштинско прашање од суштинско значење за граѓаните, сами да инвестираат во одредени работи, проекти кои што им се потребни на општината, на таа локална заедница. Дали воопшто таа алатка може да се користи? Прашање до 20-та и дали доколку би дошле на чело на општината би користеле тоа, вклучително и алатката за референдум. На локално ниво зборувам. За едната алатка, одма да бидам многу директен и прецизен, не размислувам воопшто, таа е само придонеси, затоа што сметам дека државата во одреден сегмент со проекти како што зборуваме претходно и општината тоа може да го направат. Преку плаќањето на даноци и придонеси се и даноци на недвижност, граѓаните плаќаат и во нормално е дека од тие пари очекуваат инфраструктурно да им се врати назад. Зборуваме за некаков приоритет
не зедовме пример каков. И затоа мислам дека како алатка, проектите кои што се работат во општината, во мојата програма има проекти кои што не може да бидат реализирани само со општински буџети. Тоа ја јавно го кажувам за да не залажувам било каква јавност дека тоа е изводливо без такви пари. Ако зборуваме ние за некој семеен парк кој што го ветувам во програма или обиколница, иницирање на документација, упатувам јасна порака дека тоа тука државата мора да помогне. Не толку можеби во проектот, па и во проектот, но посебно во делот на финансирање таква работа, бидејќи сите буџети такви да ги собериш од 4 години, одма станува лага дека општината може да направи. Тие се милионски суми на пари кои што треба да се дадат таму или па треба да се дадат само за тоа и да не се прави ништо друго. Референдумот пак ќе кажам. Референдумот е некаква потреба дали ја има или нема. Тоа е класично прашање со да или не кое што се одговара. И затоа велам, Горде, ние треба како политичари со добивањето на мандат да ги знаеме проблемите на граѓаните што ги тиштат и да им соопштиме нив дека во овој период можеме ова да се направи врз база на средствата. Ако ние за секое крупно прашање поставуваме, не знам, типот, не знам, еве, за нешто, дали треба да се прави или не треба да се прави, тогаш мислам дека се одмалува малци функцијата на градоначалникот во дело на управувањето. Јас сум граѓаните да одлучуваат, апсолутно мислам тука да немаме никаква дилема, меѓутоа не мислам дека за секое прашање граѓаните знаат точно што им треба. Во тоа треба да се влезе. Инаку како алатка референдум е недобрата работа. По одговорот ќе знаеш дали таа работа треба да се прави или не треба да се прави, меѓутоа мислам дека ние сите сме свесни на што треба да се работи во моментот. А тоа е, тоа е. Ако гледаме инфраструктурата, што треба да се изгради, ако гледаме екологијата, прво дека екологската свест треба граѓанската да работи, така натаму да не ги дадам како примери. Меѓутоа, сум убеден дека посебно за дело на самопридонес каде што го поставуваш прашањето, мислам има логика многу тоа прашање, меѓутоа мислам дека државата и општината е мојот одговор дека треба тие работи да ги сработи без граѓаните да се изложуваат на нов трошок. Уште еднаш од аспект на бизнисмен, прашање до вас. Рековте дека општината ја замислувате како фирма со која што би можеле да менаџирате. Општина Прилеп варира општинскиот буџет, но се движи околу 18 до 20 милиони евра. Што би било приоритетно според вас за да можете да ги намените овие средства за прашања, за решавање на проблеми од суштинско значење за граѓаните? Особено кога зборуваме за стопанството, бидејќи се знае дека тоа е она што трпи најмногу. Како најважно изгледа во градот кое што не тишти комуналната хигиена, меѓутоа не би сум спомнувал сега, пошто многу наврати сне кажувале улицата да се асфалтира и сите тие нешто, тоа е нормално. Тоа е составен дел на градоначалникот да ги организира сите комунални активности, како и оние отпадни материјали што ги имаме или ѓубрива, како ѓубре што го имаме, нели, како да се изразам, извинете, нели, тоа да се собираат, значи треба да се купат подхитно соодветни камиони кои што нема да дозволат да се собират оние, нели, отпадаци кои што може да се искористат како генерални отпадаци или отпадаци за рециклирање. Тоа е како едно, тоа меѓутоа како за друго кое што е многу важно за општинава, дури најважно од сите овие прашања, како да ги задржиме младите. Значи, младите може да ги задржиме само со нови проекти. Овие референдуми се многу добро нешто, кое што скоро јас сум бил млад, мало дете, каде што тогаш биле атрактивни. Меѓутоа, со тек на време, веројатно, градоначалниците си зеле за право да не ги прашуваат граѓаните, едноставно мислејќи дека ова е одлично за градот и така да ќе одлучувам. Јас сум со намера веднаш кога би сум бил градоначалник да донесам овај референдум, да го објавам референдумот за инсталирање на огромна соларна зона. Не, значи не како централа, него зона која што би била најголема не само во овој дел на Македонија, него најголема во можеби во Балкана, затоа што имаме тука во Прилеп имаме перфектни услови за изведба на овие системи, со тоа што граѓаните со тој само во таа ситуација кога би се одлучиле на референдум за да ја прифатат таа идеја, би сум ги ставил во ситуација преку тој само допринос да биде како кофинансиери. Нормално општината како општина не може тоа да го изведи со нејзиниот буџет, тука би се организирале јавно-приватни
партнерства со тоа што веќе неколку странски фирми се веќе заинтересирани, само се чекат овие локални избори да поминат, кои што би ги инвестирале своите средства за да ги изведиме, да ги изведиме тие соларни системи тука. Меѓутоа, не би сум сакал да биде само странски партнери, би сум сакал да ги воведам и нашите граѓани тука со тоа што може да финансираат во тие системи. Наместо нивните средства да бидат упатувани во комерцијалните банки, каде што, нели, како рачени средства добиваме одреден процент на средства, али и после десетина години дури ќе се свестиме дека со тие средства ја немаме таа финансиска моќ која што сме имале претходно. Со тоа што им давам, значи, можност да бидат кофинансиери секоја година да добиваат дивидента на нивните средства. Со тоа што енергијата, видите, кога пред само месеци половина енергијата беше 40 евра за мегават час. Сега денес е околу скоро 200 евра, каде што се предпоставува со огромна веројатност дека околу нова година ќе биде 369 евра за мегават час. Замислете кога некоја индустрија има 80% од вкупните трошоци да биде во енергија, тие се де факто банкротирани фирми. Затоа што ако енергијата од 40 до 300 евра, значи отишла за мегават час, тоа веќе пута коефициент пута 5 пута 6. Меѓутоа, нивните производи не може да се поскапат, да ги изголема цените со коефициент 5 или 6. Што би добиле граѓаните? Граѓаните во оваа ситуација би заработили на инвестираните средства многу повеќе, отколку вложени тие средства во како депозити или како орочени средства во било која комерцијална банка. Затоа што енергијата, значи, не сега, и понатаму секоја година до крајот можеби на нашите животи ние имаме потреба за енергија. Енергијата нема како да поевтини. Енергијата оди нагоре, нагоре и нагоре. Како што сте ни самите свесни со овој енергетски шок што се случува, значи тоа ќе им дадам на сите заинтересирани да бидат кофинансирани во тоа јавно приватно партнерство со општината. Благодарам. Дали имате реплика? Не имам. За приоритетите на општината ба добро тоа. Решањето беше за приоритетите, значи негов приоритет е формирање на фонд за да се подобри енергетската независност на општината преку приватно-јавно партнерство. Кои би биле вашите приоритети доколку бидете прв човек на општината? Абсолютно, јас до крај не го знам овој проект Зоран кој што го спомнува неколку наврати, тоа е за поздравување, меѓутоа тука правни, законски и други можности, не, тоа веројатно во некоја подолга емисија треба да се елаборира. За мене, како што и во самата програма имам внесено, прво е инфраструктурата, видете луѓе, значи ние за да зборуваме за сите други проекти и треба да ги правиме, несомнено е тоа, мора прво да работиме многу на доработување на инфраструктурата во градот, затоа што тоа се елементарни услови на создавање на живот. Зборувам за патишта, зборувам за водоводи, канализации, бидејќи 21 век сме, уште не се дозавршени тие работи и тоа мора да биде прво. Делот на комунална хигиена, апсолутно, тука се согласувам, тоа е, видете, тоа е практично работа на јавните комунални предпријатија и тука апсолутно не треба ние да се фалиме дека, пример, не знам, комуналец, водовод или други јавни предпријатија, тоа е практично нивната работа и во тој дел апсолутно не гледам причина за дополнителни објаснувања. И третиот дел е да работиме на делот, она за, се зборуваме за општинска политика, тоа за со младите можеме да го објаснуваме испрашањата, зборувам што е битно за градот, тоа е промоција на Прилеп, сериозна, низ културно, не знам, спортски и така натаму работи, кои што се исклучително битни и еден куп други, за да навистина Прилеп го добие она што го заслужува во државата, заслужува многу, и мислам дека низ овие три клучни работи, дополнително се разбира, пак ја кажам, и не отстапувам од тоа, проекти кои што се исклучително битни, а не може општината да ги финансира, затоа што дел пат се предлагаат проекти кои што се државата и обврска на државата и бидејќи ги собира средствата да направи дополнително нешто, како што покажавме низ пример низ периодот, како со ИКТ центарот, не знам, со ТИР зоната во на клучката кај меѓу патот Прилеп и Битола, на патот Прилеп и Битола, еден друг и други проекти, пример финансирањето на полициската станица или не знам реконструкција после направена после не знам колку години, патишта дел рехабилитација кои што се направени регионални. Така да тоа се делки што државата мора рака да стави, инаку невозможно е да се ветува со овој општински буџет такви работи дека може да се направат. Одма би асоцирало на класична лага. Сум учествувал во креирање на државен буџет и знам што може државата да
Кај може државата да направи без разлика колка ви се средствата сега има општини со поголеми буџети, зборувам за основни оперативни буџети, што може да направат такви зафати, меѓутоа факт е дека мора проекти да ги користиме. Тие во државниот буџет не се туѓи ги пари на прилепчени, тие се пари каде што прилепчени учествуваат. Тука бидејќи се задржавме на инфраструктура, на транспорт, на обезбедување основни услови за развивање на бизнис секторот, за пирење на иселувањето на младите и на цели семејства кои што не само што заминуваат во странство, туку и заминуваат во Скопје, веднаш по дипломирањето на факултет. Јас би запрашала, дали, прашање до 20-та, дали Прилеп, Обштина Прилеп ги користи до максимум капацитетите кои што ги има во однос на местоположбата, со оглед на тоа што имаме уште една можност за транспорт, а тоа е авионскиот сообраќај. Зборувам за транспорт на стоки. Идеја која што можеби пред десетина години беше потенцирана од страна на еден градоначалник, но никогаш до крај изведена. А зошто ова го говорам? Заради тоа што тоа е најбрзиот транспорт. Од друга страна, тој спортски аеродром не само за спорт може да се користи, а има потреба да се користи за заштита од пожари, за заштита од исто така, за заштита од градобини облаци, за заштита на земеделските насади и посеви. Дали вие во вашите програми, дали воопшто имате во предвид дека овој капацитет може да се искористи во служба на граѓаните? Кого прашувате? Поведете. Но, јас како бив спортски пилот Едривиќар, јас сум растал на тоа спортско поле, на тој аеродром, на таа писта во Мало Конјари. Во тие времења имаше огромни активности, спортски активности, така да многу добро знам кои се можностите на тој аеродром. Во тоа време, дури денеска, мислам, имаме пет спортски аеродроми во Прилеп, Битола, Куманово, Штип, Скопје, кои што има потенцијали. Тие аеродроми да се претворат во карго транспорт. Меѓутоа, со самата трансформација или транзиција, да кажем, во тоа време, сите тие спортови, аероспор, воздухопловниот спорт, како и сите останати спортови, се ставени како во сенка. Со транзицијата на сите овие нови моменти во 21 век, необходно нешто за развој на општината ни е транспортот. Очигледно дека овие патни правци Битола Прилеп или градско Прилеп не се на тоа ниво за да бидат атрактивни за странските партнери. Меѓутоа, за овој аеродром кога би се наменил, а тој е во мојата програма, како што ги имам напомнато неколку пати, нормално постоја законски процедури како се тоа да се направи, во најбрз рок тоа би се го средил, пистата би се опремила и би се трансформирала за да може да слетуваат транспортни за потребите. Со тоа што тој аеродром би бил воедно за полетување и слетување на оспособени авиони за гасење на пожари. Пошто додека од Скопје да дојди било каков авион, скоро еден час некаде ќе му помине, веќе за еден час пожарот се шири со неверојатна брзина. Друга ситуација имаме Пелагонија. Значи, Пелагонија е најголемиот регион каде што имаме земјоделски култури. Тука истите тие авиони порано имаше, постоеше агрохемизација тука во близина на Прилеп, меѓутоа сите тие услужни авиони веќе не постојат. Мора да се врати таа услуга повторно за агрохемизација, за прскање на тие култури, значи за гасење на пожари, и нормално сите тие авиони би можеле да помогнат во развојот на воздухопловството. Со оние падобрански активности, едривичарски активности, фактички да се развија спортскиот дух на прилепчани. Благодарам. Поведете вие, бевте министер за транспорт, дали воопшто некоја програма? Да се навратам за подобрувањето на инфраструктурата, која што Зоран е спомнал, значи во моментов се работи на подобрување на инфраструктурата и тоа е видливо. Ако кога одиш за Скопје, значи турбо се работи на патот градско Дреново, Фариш Дреново, сега за десетина дена отпочнува реконструкцијата на трите ленти од експресниот пат Фариш Прилеп, 19 км со дополнителни проширувања кои што ќе се прават на 4 км каде што се две ленти. Така да во тој дел плюс дополнително знаете дека се донесе закон во собранието за три автопатишта кои што треба да се градат, еден од нив е патот Битола Прилеп, каде што со специјален закон се носи ова, каде што претпоставам Бектеланка тоа треба да го гради, тоа е Амерички Турски конзорциум, по примерот на она што беше градено на Косово, така да тоа е единствениот начин да се убрза делот на
побрзо правење на автопат, каде што со тој специјален закон ги исклучува другите закони за градење и се дава можност на инвеститорот да го прави тоа со проектирање, репроектирање, понатаму со ревизии кои што се прават, експроприации и така натаму, и тоа значи убрзување, за да јас тврдам и како поранешен министер, дека тоа е единствениот начин, побрзо да дојдеме до такво автопатско решение, а зова другото, како што кажав, е видливо. За третото прашање, бидејќи во мојот ресор беше и воздухопловството, се сеќавам дека имаше пред известни години, не знам точно, знам дека имаше заговарање за делот на аеродромот, и тие опции не сум ги вметнал во програма, само заради нешто сакам да се испита до крај можноста за користењето на тој аеродром. Добра е можеби идејата во делот на карго и на таква работа, бидејќи знаете што се случи со ковид кризата. Најмногу пропаднаја авионските компании, кои што најголемите загуби од се ги добијаја тие, и бев директен сведок како одлични летови преку Визер и така натаму мораше да бидат година и пол застанати со страшни загуби со се. Меѓутоа од делот на воздушниот, да патичкиот, треба оваа идеја да се разгледат, се видат сите законски можности кои што ги има. Јас затоа не сум го пишал, кажувам во програма, за да не биде само еве некој се сети го пише, ова одлична е горда идејата што ја давате, меѓутоа сите можности треба да се разгледат, да видат кој основ. И таму државата мора рака да стави, да не се залажуваме дека општината може да инвестира таму, да ќе кажам, може, ама тоа едно нешто треба да биде, ништо друго, а зборуваме 21 век за водовод и канализација и уште. Нивото кога бев министер од 16% на канализација и водоводи, на 30 и нешто го на канализација, еве не на водоводи. Канализација го подигнавме на 30 и нешто проценти. Секаде каде што одиме по терен има уште такви нерешени работи. Затоа велам, паралелно треба и нови работи да се размислува во мандатот, меѓутоа мора да се решаваат и овие елементарни работи кои што се врзани со живот за граѓаните. Да, поверете. Значи, во ниту еден момент не спомнав дека тоа би се организирал како градоначалникот да ги организира нешто со собствениот буџет да изгради таков аеродром на такво ниво, затоа што и Штипскиот аеродром свое време, кога ТАФ доаѓаше во Македонија, сакаше да го стави во функција како карго аеродром. Меѓутоа, пошто имаме таму големи ветришта, нели, кои што не дозволуваат слетување и полетување било кое време, ние го имаме, тој благодат тие ветришта ги немаме. Така да, може би, по-идеален во однос на временски услови би бил Прилепскиот или аеродромот во Малокојњари, со тоа што би сме го покрили овај регион овде со карго-транспорти, кои што се многу важни за стопанството. Луѓе, да не се залажуваме дека ние, Прилеп, како Прилеп, е атрактивна локација. Далеко од тоа. За да ги привлечеме странските инвеститори, треба да му пружиме нешто. Инфраструктурата е најважното нешто. Ако веќе ние немаме инфраструктура, сега во ова момент, се извинам господин Сугарски, меѓутоа, онај пат што е Прилеп Битола, а сега се спомнува последните веќе неколку месеци, ке го градиме, меѓутоа, тој пат, 42 години не е допрен. Значи, јас сум учествувал во Сојузната младинска работна акција Маријов, каде што сум бил во штабот, тоа било 79-та, значи 42 години ништо не е, нели, топрено таму. Другиот пат исто така многу добро знаеме, каде што се направени огромни материјални штети, многу луѓе испогинале и сега да се та механизација таму е вклучена, верувам дека е тоа така. Меѓутоа, како тоа се е тоа пред избори, дали локални или парламентарни, ги пуштаме сите тие машини и технологии да се видат покрај патот дека нешто се тоа се случува. Меѓутоа, ова е веќе четврта година, три години скоро не ги гледав, ништо и сега почнува да ние веќе по турбо работиме. Што мислам дека не е коректно да се... Благодарам. Прво морам овде да лепрецирам, прво пред година и кусур е распишан тендерот за Прилеп градско, посебно за дело на Фариш Дреново, и тоа може да го проверите, тука нема апсолутно никаква лага и не е темпирано за сега да се работи, напротив, влезот во работа е некаде во јули месец крајот, значи до тогаш постапки два пати беа продолжувани, мислам дека постапките ради да им се возможи на фирмите да конкурираат ради ковид причините, не е заради ништо друго, исто се однесува и за ова реконструкција на трите ленти, значи тие се постапки поназад. Видете, ако имаме во предвид дека ние секоја година имаме избори, секогаш ќе биде муабетот овој. Како баш сега најдовте? И лани имаш истото се велеше. И преклани кога беа претседателските истото. И преклани кога беше референдум истото. Пред тоа беа локални, па парламентарни. Значи видете, 2016 година до 2021, да не се враќам назад. Значи овде во 30 години сигурно да не ги броиме, ама има на 20 циклус избори. Со се. Од 2006 ако почнеме има 11, сум ги броил. Со се референдумот.
Значи, од 2006 секоја година, секогаш ќе биде изговор зошто сега се прави. Па мора некогаш да се направи. Фиктивни се договорите кои што ги има склучено во 2014 за патот Прилеп градско. Затоа излегува сите проблеми и затоа проблемот сега на арбитража заврши. Сега кога тргнат, еве заедно може име и овде четворица луѓе сме да појдиме на градско Дренов, да видиме еве. Фирмата Штрабак работи од градско до Дренов, да видиме како работи, дали она е импровизација за избори или решавање на патен на патот. Второ, ова е добар предлог. Второ, одлично, нема проблем кога сакате, на располагање сум. Второ, за делот на врз база на факти зборувам, за делот на патот Прилеп Битола. Значи закон во собрание е донесен, консензуално гласан од сите. И тој не е гласан закон, сега не знам како би се произнесел Уставен суд по таа работа, ама знам дека значи што не, не може да биде случајно Прилеп Битола пишан, Прилеп Битола 1, Струга Требеништа е 2, Гости Варкичево е 3. Тие се трите кои излегува надвор со специјален закон се овие. Значи не се како овие други патишта кои што државата преку ја пада па ги гради. Значи, разлика има. Ќе покажи низ времето. Една од причините зошто сакам да бидам градоначалник е и таа, Гордана, да ти кажам. Се извинам да се надополнам. Тоа ќе се заврши во мандатот. Да се надополнам. Ја една од причините, една е причина, дозволете. И јас што би сум сакал да бидам градоначалник, не е тоа некоја за некоја слава. Меѓутоа, пошто ова е популизам на некој начин, политички популизам постои сите оние децени наназад. Ја не сум политичар, не ми треба популизам, не ми треба некоја билдање на 105 проекти кои што сум свесен дека нема да ги исполнам. Тука базентот, нели, затворење базен требаше да се направи пред 2 години, не е ни направен. Не е ни важно да се направи. Важно е кога ќе се направи, тој базен не е завршен на приказката околу него. За да функционира тој базен, потребни се повторно огромни средства за одржување на тој базен. Ако дискутираме за 2 милиони евра, за тој базен за 2 милиони евра, замислите колку спортски активности може да се организираат. Ние немаме сала каде да ги прибериме спортистите, а сега затвораме базен каде што треба вода да ја топлиме, грејење да топлиме и сите тие нешто. Значи имаме некои проекти кои што наместо за популизам, дај делујте седниме, нели, што може да се направи пред да излезат било какви избори, дали парламентарни или локални избори, да ги ставиме нештата на маса. Господин Сугарачки што кажа дека ова нели може би му звучи, може би енергетскиот сектор маце чудно, меѓутоа тој функционира. Ворец, извинам, може би не си изразив, тој функционира. Овај систем, каде што кажувам дека граѓаните можат да бидат како кофинансиери. Значи имаме огромен број на луѓе кои што ги нивните заштеди ги имаат ставено во комерцијалните банки, кои се најпрофитабилни фирми, да кажеме колку фирми, банките. Затоа што тие нема што да изгубат. Во случај вие сметате дека во овој фонд луѓето, граѓаните и бизнисите кои што би фондирале нема што да изгубат. Тоа секоја година, да секоја година, значи производството на енергија нема како тука да се лажира. Значи имаме производство во зависност или од метеоролошките услови, а Прилеп и околината имаме перфектни услови за изведба нови системи. Значи имаме посебни нели електрометри каде што ја очитува таа произведена енергија и таа иста енергија веќе му помага на градот. Значи нема потреба да имаме рецесија. Нема потреба да имаме исклучување струја. Таа зона може да му помогне на градот да биде економски независен, енергетски независен, да вработи многу млади момчи за време на изведувањето, пошто тие не се изведува 2-3-5 дена. Дискутираме за неколку стотини мегавати или гигавати, кој што тој процес не трае за еден ден, него тој процес трае неколку години. Убавината за овие системи, што како што изведбата е завршена, тој систем може веднаш да се вклучи во енергетскиот систем, за разлика каде што имаше пред таму 2 години одреден функционија каде инвестират во нуклеарна централа во Белење, кој што првите киловат часови ќе се добија после 15 или 20 години. Овде почнуваме, градиме и ја добиваме таа енергија практично. Значи, не, јас, ако може само кратко, да. Значи, далеко од за популизам, воопшто тоа не го ни мислев кога зборував, туку чисто ради потребата на делна инфраструктура за нашиот град. Мора, значи, и тоа ќе се случи сега овој период, тоа сум убеден и се случува во моментов, дека целокупниот дел ќе биде навртен на капиталнискиот регион и тоа ќе биде многу видливо во овие месеци. Значи не да се лажиме по 4, по 5 години, по 7, по не знам по колку, и делот тоа се покажи со делот на газификацијата, тоа ќе биде сега со делот на и се случува со делот на инфраструктурата, Прилеп, патот за према Скопје, за Битола со самиот закон, мислам дека освен пак ќе кажам ако не се случи нешто со Уставниот суд, не можам одлуки на Уставен суд да преудицирам. И делот на она што го спомнавте, значи никаде јас не го спорев вашиот проект, само ми не би беше доволно јасен до крај. Толку не спорам апсолутно. Вашата идеја ти ја познаваш професијата, извинете ти, ја познаваш професијата и не велам, меѓутоа не ми беше до крај јасен, сакав дополнително, затоа беше мојот.
Во ред маце сте закаснили со тие оние останати мерки околу пример привлекување нели или задржување на младите затоа што веќе младите мигрираат. Кања се овде миграцијата постои по долго време, многу долго време, може би од историјата на нашата држава или пред тоа. Меѓутоа треба да го заприме и селувањето. Дали во странство, дали во Скопје, пошто младите не гледаат тука перспектива? Тоа е еден од проектите за задржување на младите да. Во Прилеп. Зборуваме за Прилеп. Сугарски, вие имавте на пресконференција одредени проекти кои што се однесуваат конкретно на младите. Зборуваме сега по прашањето на иселувањето на младите од Прилеп, како да се задржат, како да се искористи нивниот потенцијал и како да ни бидат драги сограѓани тука, да живееме заедно, а да ги користиме потенцијалите на оваа општина, на оваа заедница, на овој регион. Чи, во мојата програма, еве, конкретно вчера, тука го гледам и образованието како процес, воспитно-образовен процес. Можевме назад да се вратиме и за делот на затворениот банзин го спомнав, де сум запишел, во друга тема влеговме, таму немаше ни детален план прво. И затоа не знам јас како пред години 10-15 се зборува, ако е локацијата, ако била таа, градинката така што се прави во Точила се. Што немаше детален план, сега во овие години деталниот план донесе. Секаде треба, Кордана, многу се широки овие работи, меѓутоа се многу битни. Јас сакам да ви кажам со се на политиката. Значи да се ама едно да со друго е поврзано. Едно со друго зошто? Еве, не го спомнавме никаде, во 2023 година поминува планскиот период за ГУП-от. Едно со друго со трето е врзано. Што значи тоа? Дека од 2023 година нов генерален урбанистички план Прилеп треба да има. Што подразбира? Тој подразбира, за мене барем подразбира, зголемување на градежниот опфат. Дополнително, внесување на инвеститори тука, затоа што е еден принцип на задржување на младите. Е дополнително, бидејќи ја посетуваме се и во кампања, и претходно сум имал прилика да разговараме со фирмите, еве конкретно за Прилеп. Башка по цела држава. Првото нивно барање се деталните урбанистички планови. Зошто? Затоа што врз база на нив тие утре треба да добијат одобренија за град, били популарно кажани градежни дозволи, за да прошират погони, не знам да инвестираат во нивната компанија и на тој начин се отвараат работни места кои што би задржали еден дел на луѓето кои што се квалификувани, за да не ода надвор од државата. Добро платен инженер, јас не сум убеден дека ќе оди надвор од државата, јас не сум инженер, сум правник. Тоа е идејата. Јутоа, таа е куча да иде. Ама затоа велам, се со се едно друго трето поврзано, за да се овозможи на тие капацитети да работат таму, и која е таа технологија, нив му требаат инженери. Еве еден пример и предпоставам дека со зголемувањето на понудата која што има и побарувачката за нив, сигурно на тој начин и платата ќе оди повисок. Тоа е и со информатичарите таков примерот и така натаму, како била потребата и на тој начин. Јас не верувам ако некој а хипотетички зборувам, зема 1000-1500 евра, дека така лесно ќе напушти за да оди, може би, 3 да зема или 2 во Германија или во било која друга држава, плюс со торшоците што би ги имал таму и бил надвор од својата дома, сам дека на тој начин имаме, значи има простор. Ова е еклатантен пример со компаниите, еве конкретно во Прилеп. Мораме ние во овој период да се донеси ГУП-от, башка и деталните платиени, детални планови нема дел од зоните кај што треба да се инвестираат. И тоа е една од клучните работи за која што е моја заложба, на која што треба да работиме. Од првиот ден е добро да се искористи периодот, затоа што треба јасно да и биде на јавноста. Без детален урбанистички план, како сака на Гордана, на Зоран или на било кој да биде во нивна собствено земјиште, тоа не може да гради. За да добие одобрение на град мора да има план там, наменски, дали станува збор за домување, дали станува збор за дејност, не знам, бизнес, сектор, економија. Суштината, едно со друго, со трето, ние овозможувањето на условите, јас така го гледам како алатка сето за задржување. И тоа е затоа ни е битна нас инфраструктурата. Инфраструктурата и урбанизмот се вака поврзани. Бројден. Јасно, меѓутоа кога се работи за детален урбанистички план, нели кога некаде нешто дискутирам, конкретно за базенто, кажавте дека сега завршен детални урбанистички план. Пред две години. А 4 години господинот Илија го каже дека тука ќе се прави базен, нели? Мислам како уште не е обработен или не. Генералниот урбанистички план или детални урбанистички план. Таму согласно тој детален урбанистички план, таму беа две работи предвидени. Едната е градинката која што се гради. Добро, тоа се гради сега, после 4 години, нели? А сега таа е почната пред неколку месеци, не е почната вчера. Да, ма беше во предизборната кампања. И второ беше, да, значи проектот и се е завршена работа таму. Ковид кризата неизбежна тема е затоа што тоа е поголема инвестиција. Таа е на 2 милиони евра инвестиција и знаете вие согласно програмите без да се обезбедни пари не може тендер да се распише за изградба на базенот. Ако ги немаш парите ти, а добиеш тендер, дефинитивно правиш кривично дело, кое што
ковид кризата на сите на некој начин доаѓа вака да ги чистиме рацете. Меѓутоа јас пошто сум поделовен човек, се извинам во ред, во до некаде сте во право, затоа што нели светска криза, меѓутоа јас знам многу земји. Приходите се намалени. Дозволете, точно е тоа така, меѓутоа има многу земји кои што инвестирале, пошто знаеле дека ова криза ќе биде една година или две години, во меѓувреме додека земаат кредитирање без покритие, го ставаат како ете како социјална некоја помош, многу земји имаат инвестирано во изграда на овие повторно, да кажам, соларни системи, затоа што кога закрепнувањето ќе се случи, ние веќе имаме собствена енергија. Што се случува сега? Значи, она, енергијата подјена до безобразно високи суми, а ние сме увозници. Значи, околу 40% до сега увезивувавме енергија. Значи, ова ќе биде сега колапс за многу фирми, каде што на телевизија или пример медиумите никој ништо не спомнува. Луѓе, ова е колапс за поголемија број на стопански нели, дејности. Значи, туризмот веќе две години веќе ние на вештачки воздух, готово, веќе умира уште една година, ако оставиме вака, тој значи исчезнува туризмот. Сега веќе одиме на енергијата. Енергијата е составен дел на сите бизнис нели, сфери. Уште то да не да убие, ние сме готови. А во меѓувреме, додека дискутираме ковидот, има многу земји кои што ја ги следам. Многу земји кои што инвестираа огромни пари или огромни луѓе додека така спијат дома и чекаат некоја социјална помош, ги ангажираа во полина таму, пак ги задржувајќи ги ковид мерките, нели, да не се случи примерите се заболи таму, или строго респектирајќи ги тие мерки, тие системи веќе му се направени. Замислете, ние за време на транзицијата, сите околни земји, значи, нашето обкружување бивме на исто ниво. Сега сме едноставно последно ниво, без обзира што на телевизија гледаме дека ние цветаме, што не е коректно да се прави. Не, тоа има политички причини околу таа работа, меѓутоа страшни загуби претрпеа сите држави со ковид кризата. Јас не можам да не знам јас кои држави тоа не го осетиле. Ако може една Германија да ги менува мерките, така, да не зборуваме за Италија, така, Шпанија мерки, или за други држави за време на кризата кои што можеше да се направат. Да. Јас видете, не знам јас кои мерки дополнително, меѓутоа знам дека сите средства од буџет и дополнително овие што се земани во интерес на здравието на граѓаните, така, и во делот на економијата. Два моменти се тие кои што јас бев член на владата и знам точно во што она дека се земени милиарди и 500 се тие украдени, тогаш мисламе не, тоа е абсурд, не видам тоа, ако има некој некој го докажи, меѓутоа тие се средства како тоа зеле во даден момент државни помош фирмите, граѓаните, пензионерите, ка тие се тие пари практично. Се во здравството, модуларни болници и така натаму и така натаму. Значи, продолжуваме со прашањата. Прашање до двајцата, повеќе е наменето до Сугарески, но секако има идеја како на тоа би одговорил и Митрески. Тоа е болно прашање. Младите велиме дека се иселуваат, но не се иселуваат тие кои што ќе најдат место во администрација. Тие остануваат во Прилеп. Како да се реши проблемот со пребројната администрација, која што особено, јас сум новинар и морам да го напоменам ова, особено пред секои избори, а избори еднаш годишно се случуваат, се зголемува бројот на административци. Имате ли план и програма на каков начин администрацијата веќе постоечка да биде во служба на граѓаните, да биде професионално ориентирана и да си ја брка работата, народски кажано, а не да бидат само одредени партиски војници, и на каков начин да се знае колку треба администрација во општинската зграда, колку треба администрација во јавните предпријатија, општински зборуваме, не зборуваме за државните. На државно, податоците што се врзани генерално со администрација, мислам дека бројките воопшто не се качени од 2016 према сега, барем последните параметри кои гледа во делот на администрацијата. Само што она на почеток го кажав, со граѓанскиот концепт кој што треба да биде внесен, така ја гледам градоначалничката функција, можеме да дојдеме до тоа да младите луѓе, квалитетните луѓе, образованите луѓе, оние луѓе кои што навистина во животот своји вложили во образование, во целиот процес, добијаат шанса да учествуваат во работата на, мада има дел луѓе кои што се квалитетни многу, ама не сакаат во администрација да работат ради платата. Затоа што платата е колку? 23.000, 25.000, зависи од образованието, 30.000, а некаде ги нудат нив за 600, 700, 800 евра и на тој начин не сакаат да функционираат. Зборуваме за Горде Шуе, клучното за мене за администрацијата. Таа мора да биде ефикасна.
таа мора да биде ефикасна. На барање одредени од граѓаните, бели се работи за документ, потврда или било што, или за некоја брза реакција на локалната администрација и јавните предпријатија, тоа да се осети дека така функционира. Не луѓе да се уваат со месеци за една ламба што не свети, или не знам, за некои работи, а се исклучити во битни, темница, или не знам. Тие работи мора да, мислам дека идеална шанса е сега, е велиме 30 години, јас не навлегувам за едниот, другиот, третиот, петтиот или не знам која власт, друга, која што била, меѓутоа во концептот на тој начин мислам дека треба да се работи. Мора да се работи на проекти, мора да се работи за ова што го зборувавме денеска во емисијава, на изработка на планови, на тој начин да овозможиме на фирмите да овозможат услови за бидејќи овозможувањето услови подразбира отварање на нови работни места. Ама за да не биде ова сето флоскули, мораме конечно да како да биде ефикасно. Еве на овој начин. Прво луѓето одат на работа за плата да земат. И тука да видиме најасно. Значи од 8 часот до 4 часот целата администрација или од 8:30 до 16:30 оди на работа. На тој начин што прво секој има таму опис и попис на работното место кое што го работи. Врз база, ако си работат работата, јас тврдам дека голем дел на работи без проблем може да се издаваат, да се дават. Не викаме ја дека секоја работа во 24 часа може да се заврши. Зависи кој е проблемот. Детален план не може да се донесе во 24 часа или во 72 часа. Во секој случај има рокови за одредени работи. Едно да. Да, има рокови, треба да се постапува. Постапката за планови, ако ја гледаме, ако општината која што е носител на планот ги ја дава до Министерството за согласност, кога ќе им дадат оттаму 15 или 20 забелешки или било какви, тие се во голема мера и технички имаат рок 20 дена да вратат назад и овие да постапат по нив. Така да, тие сите процеси може да се убрзат. Идеална прилика, бидејќи новиот градоначалник ќе биде практично со завршување на градежната сезона, станат градоначалник и има 4-5 месеци добро да одработи, дури да почне градежната сезона, да се изва дел да се направат планови, дел да се издадат врз база на тие планови кои што се во овој период сега поминати да им се издадат дозволи за да приватниците, компаниите тоа можат да го работат и дополнително да направи план како ги троши овие средства кои што ги има во буџетот на општината и се разбира она што јас го заговарам, а тоа е делот на аплицирање на проекти и во министерствата, но и во фондовите кои што ги овозможува државата или надвор од државата. Благодарам. Повелете. Јавна тајна, сите ние знаеме дека сите овие институции, јавни институции се преполни со партиски војници. Да не се залажуваме дека не е тоа така, со тоа што секој што бил вработен, ете, рековме дека, уствари господин Сугарски спомна дека од 2016 не е и променет бројот, што ја малце чудно го прифати. Намален број. Значи некои се избркани, некои да речеме некои постари, некои војници поставени се некои нови војници да бидеме реални. Мислам бркање како бркање, класично бркање не е возможно затоа што тие се заштитени како бели мечки кои што ќе се вработат во институциите за разлика од било која приватна фирма кој што би се вработи, затоа што мора да појави квалитет во приватната фирма. Нема нише врата да се ме плата, нели? Е сега, значи во самата општина мора да прави да се направи анализа на преходната работа или пример, дај да кажем, е како ревизија на преходниот на градоначалник за да не се случат нештата да се повторуваат во ситуација како ете, навлегување во некои штетни договори, навлегување во штетни проекти. Комплетна дигитализација на целиот систем, тоа мора да се случи затоа што сепак ние сме во 21 век, се уште мислам на работниците да излегуваат од своите работни места, да одат за било каква документација да чекат на шалтери. Нели имаш едно време и на шалтерски систем, каде што ја не гледам воопшто дека постои тој таму. Значи, дигитализација и продолжување на работното време противно на владините функционери кои што се обидуваат да купат поени или да зема што повеќе гласачки гласови, затоа што ќе го намалат овај работното време на јавните установи. Што мислам дека тоа е абсурд. Значи на сите нас ни треба продолжено работно време на институциите за да може да ги завршиме оние необходни добивање документации, затоа што не секој може да излегу од работа. Од аспект на документација, значи имаме внатре луѓе кои што јас сум сигурен дека онака доаѓаат на работа, тоа е јавно станало во како кажа господин Сугарски дека имаме тука разлика. Да, јас за толку пари ќе работам. Па добро, ако не ти се работи оди на друго место, нели? А излези и приватен сектор па да видиме кои јунак си. Меѓутоа, доста од нив знаат дека не можат да бидат избркани од таму и
се јавува тотално нефункционален систем во јавните институции. Значи, имаме потреба од добивање на, или заверување, или оверување на проектните документации од фирмите, или еве, од овие соларен системи, повторно да ги назначам, затоа што веќе тоа е како атракција, неминовност на фирмите, кои што ги бара тие документации да бидат оверени во, од самата општина. Тоа процедура понекогаш трае со месеци, жалост. Меѓутоа, очигледно или луѓето што го работат тоа не се доволно професионално да го работат, или може би нема доволно луѓе кои што тоа би го ставиле под контрола. Значи, ако нема доволно луѓе и систематски и самиот бизнис сектор страда. Само поради тие неколку луѓе. Значи, како ја евентуално потенцијален градоначин, сите тоа морам да го реорганизирам да биде таа локална самоуправа во функција на граѓаните. Имате реплика? Не, продолжуваме со... Ниту еден човек која бе во извршна власт, нити сум избракал од работа, ни од Министерството, нити од Царинската управа, и оние кои што си заминали во тој период било на лично барање, имало зорани случаи кои што заминали во приватен сектор. Има, нормално дека има. Затоа... Имало такви случаи, и јас баш сум ги прашал која е причината, ми одговорили да имам планови да така, да работам на друго работно место. Затоа што не може да поднесува војна канцелара 5 луѓе, а сепак има. Не, луѓе, не ги навели овие причини. Кажа едноставно дека нивниот ангажман го гледаат на друго место. Така е. Добро, и финансиски, нели пред се. Така. Не сум навлегувал во тоа никогаш. Ја навлегувам како, нели, како причина некоја. Кое што некој би одлучил нешто да промени. Како што младите заминуваат во странство. Не од тоа што е навистина убаво таму, пошто ја 15 години поминал својот живот. Значи, јас се враќам тука, не дека е таму убаво. Убаво од комерцијален аспект, финансиски аспект. Меѓутоа, луѓе, никаде не е убаво од твојот дом. Кога веќе јас сум тука, сакам сето своје знаење, сето своје искуство да го пренесам и на младите да има возможни услови за да не одат никаде. Затоа што да го напушти својот родителски дом и додиш таму некаде во нешто неизвестно, тоа е многу болна тема. А немој да мислите дека сите тие се радосни таму, има многу од нив кои што навеќе тивко плачат, а родителите тука мислат дека кој знае колку убаво живеат. Јас предлагам да превршиме со нашата дебата. На крајот само ќе ве запрашам со оглед на тоа што градоначалничката функција е 4 годишна и не може да има предвремени локални избори освен во одредени исклучителни случаи. Но тоа е од една страна, од друга страна вие имате ветувања, програми и проекти. Дали доколку не би ги остварили ветувањата, не би ги реализирале во тој 4 годишен мандат, би си дале оставка како еве морален чин од аспект на тоа дека нешто ветувате пред граѓаните, а не го остварувате. Ова го говорам заради тоа што ние сме сведоци, сите ние сме сведоци дека имало многу ветувања, но од сето тоа голем дел не биле реализирани. Значи, сум ја напуштил Царинската управа за да се кандидирам за градоначалник на Прилеп по своја волја апсолутно. И ова е за мене сериозен предизвик. Прво, Прилеп како попатна станица не го доживувам, туку го живувам како крајна дестинација и ќе направам се во овие 4 години оно што е овде пишано, без разлика на ситуацијата која што е поврзана со ковид кризата, да биде реализирано. Во случај, видете се, овде за разлика од многу други избори, овие се мандати 4 годишни, буквално, со исклучоци, не дај Боже, каде што после 4 години граѓаните оценуваат работата или самите бараат да се кандидираш пак, или едноставно не мора да даваш оставка, туку не мора ни да се кандидираш. Така да проценката за тоа ја носат граѓаните. Ова што сум го пишал јас, тоа е најдоброто за Прилеп. Сметам дека е тоа така и ќе се потрудиме во тие 4 години. Ако не реализираме, еве да не биде како со оставка, нема да се кандидирам на следните избори. Еве за да биде подиректен одговор. Добро, јас сум живел во доста земји. Се враќам тука со, нели, на крајот на мојот работен век, со огромно знаење, бих сум можел да кажам, во својата дејност. Сите овие мои проекти кои што сум ги ставил во писмена форма, кои што може да ги прочита сите кои што имаат Facebook профили, слободно нека влезат во мојот профил, каде што се таму ставени. Значи, сите тие проекти се издржени, сите тие се анализирани долго време, затоа што ја никогаш не сум размислил да бидам политичар, меѓутоа, пошто знам дека сето тоа функционира, го ставам во писмена форма и стојам за нив. Нема проблем, јас мислам, ја дал својата оставка, иако не верувам одното на срцето дека не можам да го исполнам до последниот даден проект кој што е даден од моја страна. Ви благодарам на двајцата.
Навистина, искрено благодарам заради тоа што испочитувавте и бевте гости во студиото на Радио Пела. Сугаревски беше за прв пат, а господинот Митревски чинам дека трет пат е, еднаш како бизнисмен и, да, и на други теми. И на други теми сме говореле. Благодарам што не поканивте, се надевам дека го привлековме вниманието и на гледачите. Јас се надевам дека дадовме одредени идеи со нашиот разговор, на каков начин вие размислувате, кои се вашите ставови, но се надевам дека може би одредени идеи ќе дојдат во вашите програми за работа доколку бидете идни први луѓе, односно прв човек на Општина Прилеп. Почитувани, тоа беше дебатата организирана од страна на Радио Пела, се со цел да ги доближиме кандидатите за градоначалници на Општина Прилеп. Ви благодарам за вашето внимание. Денеска ние имавме прилика да разговараме и дебатираме со господинот Горан Сугаревски од СДСМ и коалицијата Најдоброто за мојата Општина и господинот Зоран Митревски, кој што е кандидат за градоначалник на Општина Прилеп од партијата Интегра. Благодарам. Локални избори 2021 година.